Обични фрази. Хрватски язик. Обичайна фраза. Хрватски език. Здраво. Здраво. Добро утро. Добро утро. Добър ден. Добър дан. Добро вечер. Добра вечер. Нок. Лаку ноч. Како си? Како си? Благодарам. Хвала. Благодарам много. Хвала пуно. Драго ми е, що се запознавме. Драго ми е, що съм вас упознал. Се гледаме подоцна. Видимо се касније. Довиждане. Довиђења. Добре дојдовте. Добро дошли. Добар апетит. Добар тек. Со среќа. Сретно. Извинете. Опростите. Жал ми е. Жал ми е. Да. Да. Не. Не. Ворет. Уреду. Брзо оздравување. Брзо оздравление. Ве молам. Молим те. Нема проблем. Нема проблема. Откаде си? Одакле си? Како се викаш? Како се зовеш? Помогни ми. Помозите ми. Среќен роденден. Сретен роденден. Не заборавајте да се претплатите на нашиот канал. Не заборавите се претплатите на наш канал.